Во ова издание, преговорите со Европската Унија да почнат без одложување, а бугарско-македонскиот спор да се решава паралелно, порачува поранешниот ЕУ амбасадор Ерван Фуера. 14-годишна девојка на Олимписките игри, Бомбет Мартин е шампионка во возење скейтборд. Нов уникатен парк во Њу Јорк, $260 милиони за 10.000 квадратни метри. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон, ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Преговорите со Европската Унија да започнат без одложување, а бугарско-македонскиот спор да се решава паралелно и тоа со посредство на трета страна. Ова го сугерира поранешниот ЕУ амбасадор Ерван Фуере, кој во моментов е ангажиран како виш истражувач во Центарот за европски политики во Брисел. Со него разговараше колегата Јане Бојаджиевски. North Macedonia is a serious test for the EU credibility. Северна Македонија е сериозен тест за кредибилитетот на Европската унија и можноста да направи разлика во регионот. Кој е евентуален исход и последици при договор или не? The situation with Bulgaria and the veto that Bulgaria imposed. Ситуацијата со Бугарија и ветото од Бугарија и покрај позитивната одлука од Европската Унија за отворање на преговори за членството со Северна Македонија и Албанија е срамна, затоа што ја подкопува целата агенда за проширување на Унијата. Многу ветувања што и беа дадени на Македонија се прекршени. Имате случај кога една членка на ЕУ го злоупотребува методот на одлучување со консензус и става вето врз проширувањето, што е спротивно на политиката на ЕУ. You mentioned recently Brussels. Неодамна во Брисел изјавивте дека билатералните несогласувања, кои што ги има многу на Западниот Балкан, никогаш не може да се решат со вето. The EU position on bilateral disputes is that they must be resolved. Позицијата на ЕУ е дека билатералните несогласувања мора да се решат меѓу двете страни пред членство. Меѓутоа, ЕУ мора да го смени пристапот со организирање посредништво преку трета страна како Советот на Европа, ОПСЕ или организации кои што имаат искуства во пронаоѓање решенија при билатерални предизвици. И во случајот со Бугарија, доколку продолжи со своите екстремни националистички барања, тогаш нема да има надеж за Северна Македонија. Тоа е неприфатливо. Потребно е медијаторство од трета страна, а процесот за членство треба паралелно да се води, да се исклучи можноста за вето. What are scenarios for unlocking the enlargement? Кои се сценаријата за откочување на проширувањето во регионот и во Брисел? Well, my hope would be that okay, now we have the presidency. Се надевам дека сега, кога имаме председавач кој се обидува да најде компромисно решение, притисокот ќе биде насочен кон Бугарија, која треба да се убеди дека преговорите за членство треба да почнат како што се согласија сите членки на Унијата, а паралелно да се води процесот на решавање на билатералните несогласувања меѓу Македонија и Бугарија. You have been to Ohrid dialogue recently. How much? Колку македонските граѓани се заинтересирани за дебатата за иднината на Европа? Особено ако се земе предвид евроскептицизмот што отвара врата за понатамошно руско влијание и од Кина. Well, the position in North Macedonia is really extraordinary. Состојбата во Северна Македонија е извонредна и покрај сите скршени ветувања и натаму има силна поддршка за европските интеграции, затоа што не гледаат друга алтернатива. Поддршката за ЕУ на Западниот Балкан е над 60%, но истовремено над 70% од младата популација сакаат да заминат и да најдат работа, зашто не гледаат иднина во своите земји. Mr. Fuere, what should be the role of the US administration? Каква треба да биде улогата на САД во поголем ангажман на Балканот, особено во олеснување на македонско-бугарскиот предизвик? The Americans are expecting the EU to assume the lead. Американците очекуваат од Европската Унија да го преземе лидерството, но за жал ЕУ не го прави тоа, иако треба. Тоа се гледа во неуспехот да се убеди една земја членка да не стави вето. Во многу области ЕУ не успева да биде доследна во одговорноста кон Западниот Балкан. Thank you very much for your time. Thank you. 14-годишната Бомбет Мартин е меѓу илјадниците надпреварувачи на Олимписките игри. Таа има двојно државјанство, американско и британско, а во Токио ќе го представува тимот на Обединетото кралство.
My name is Bombet Martin. I'm 14 years old. Се викам Бомбет Мартин. Имам 14 години и сум скейтбордерка. Моите родители не возат скейтборд. Никогаш не се качиле на скейтборд во животот. Помалиот брат е талентиран скейтбордер. Има 11 години. Се вика Кајо и тој исто така многу се надпреварува. Well, I was 9 years old when I started skating. Имав 9 години кога почнав да возам скейтборд. Тоа беше пред речиси 6 години. Имам среќа што имам одличен скейт парк на мојата улица. Кога бевме многу мали, со брат ми ги гледавме скейтбордерите преку оградата. Еден ден решивме да влеземе и многу ни се допадна. И еве ме сега. You know, we live local, so the kids used to come. Само за загревање, можеш ли да одиш напред-назад на рампата? Работи само на предната страна, потоа на задната, обиди се да вклучиш вртење на назад, може да ти треба во Англија. Живееме блиску. Децата доаѓаа овде и си играа во паркот. Доаѓавме на оваа ограда и ги гледавме оние кои возат и навивавме. Изгледаше застрашувачки. Може би за децата не е, но за мене да. It's like a drug. It's so addicting when you just... Тоа е како дрога, создава зависност. Кога ќе научам нешто ново и ќе постигнам нешто на кое сум работела напорно, чувството е прекрасно. Сигурна сум дека е така и во другите спортови, но јас чувствувам дека во возењето скейтборд, за разлика од другите спортови, многу полесно ве прифаќаат и ве охрабруваат. Ретко може да се сретнете со некој кој ќе се однесува лошо кон вас, зашто сите сакаат да видат дека напредувате. И тоа е навистина убаво. Нов и уникатен парк беше отворен кон крајот на мај во Њујорк. Од тогаш стана вистински магнет и за локалните жители и за туристите кои доаѓаат во големото јаболко. Литл Ајланд или Малиот остров во градот Њујорк беше отворен во мај, обезбедувајќи им на посетителите чувство на остров и уникатен поглед на хоризонтот. Проектот ја чинеше метрополата $260 милиони, од кои 240 ги платија њујоршкиот бизнисмен Бери Дилер и неговата сопруга Дајан фон Фурстенберг. Паркот зафаќа 10.000 квадратни метри, но многу посетители велат дека имате чувство дека изгледа поголем. Островот го држа 132 бетонски столбови во форма на лалиња, кои се надвиснуваат над реката од 4 до 19 метри исполнети со земја за растенија. Британскиот дизајнер Томас Хедервик го креираше заедно со уште еден славен њујоршки проект познат како Весел. Нашата прва представа ова лето ќе биде инспиративни гласови во Бродвеј. Па дури и пред изведувачите на Бродвеј да се вратат на есен, ќе ги имаме тука како концерт. Дизајнот на пейзажот е создаден од познатата њујоршка компанија МНЛА. Малиот остров има 35 видови дрвја, над 60 видови грмушки и 270 видови цвеќиња, нудејќи им на посетителите прекрасни зелени тревници да се релаксираат и да уживаат. Ми се допаѓаат растенијата. Тука има многу интересни растенија и цвеќиња. Супер е. Има многу растенија, многу пријателски расположени луѓе, пријателски лица. Пешачките патеки во паркот се во должина од 540 метри меѓу малите ридови и дрвја. Секој што ќе се искачи на највисоките ридови во паркот ќе добие прекрасен поглед на статуата на слободата и градот Џерси Сити, како и долниот дел на Менхетен. Малиот остров е создаден на локација каде некогаш бил и Пиер 55 на Менхетен, на местото каде што требаше да биде вкотвен Титаник доколку стигнеше на крајната дестинација. Стигнавме пред околу 30 минути. Ја видовме само оваа страна, но дизајнот изгледа прилично добро. Искрено, многу е поубаво отколку што очекував. Паркот е поврзан со Менхетен со 2 пешачки патеки. Отворен е за посетителите од 6 часот наутро до 1 часот пополнок. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Многу повеќе на нашиот вебсайт glasnaamerika.com, како и на нашите профили на социјалните мрежи Facebook, Instagram и Twitter. Поздрав од Вашингтон!